Македонската фудбалска репрезентација загуби на пријателскиот натпревар од Турција со резултат од 4:0, кој се одигра во Истанбул. Турците се покажаа во подобро издание во текот на целиот меч, а резултатот беше отворен рано преку гол на Оркун Кокчу. Следуваше обид за македонската репрезентација преку Јани Атанасов, но неговиот удар заврши покрај стативата. Џан Узун погоди за 2:0 на полувреме. Претходно, Македонија имаше зрела шанса преку одлична акција на Илма Симиовски, но левиот бек шутираше одблиску, а Алтај Бајдир имаше одлична интервенција. Во 53-та минута од средбата Денис Гул погоди за 3:0, а конечниот резултат од 4:0 го постави Илмаз. Селекторот на македонската репрезентација Гоце Седловски истакна дека ја презема одговорноста за поразот и додаде дека ваквите натпревари треба да послужат како важна лекција за националниот тим. Седловски им честиташе на Турците за заслужената победа. Вели дека Турција одлична селекција со голем број на квалитетни фудбалери. Седловски вели дека одговорноста за поразот е негова, бидејќи, како што додава, тој ги носи одлуките и го составува тимот. Селекторот на сите играчи им даде можност да настапат, а како што вели, од ваквите средби мора да се извлечат поуки. Седловски го коментираше и моментот што на четири средби во низа Македонија нема постигнато гол. Вели дека работат на подобрување на тој сегмент. Според селекторот се создава нов тим и за дел од фудбалерите ова е ново искуство. Македонија претходно одигра 0:0 против Босна и Херцеговина во Сараево.